на премиерата веќе се распродадени картите или разделени, не знам како. Моја желба е да публиката да го види филмот и посебна желба ми е голема да што повеќе Македонци го видат овој филм. Имаше одредени контроверзи околу самиот филм, особено сега и пред фестивалот, но се надевам дека сѐ ќе си помине во најдобра. Јас сум режисер на филмот, така. Мислам дали воопшто знаете што значи тоа. Или научете, па јавете. Прашање до господинот Попов. Прво да ви се заблагодарам, јас сум новинарката која што ви го постави прашањето на црвениот тепих, не знам дали се сеќавате. И жал ми е што не го слушнавте. Доколку го слушнавте, ќе видевте дека со финансии и други работи немаше никаква врска, значи доколку сакате, јас би ви го поставила, доколку не, ќе го заборавиме тој момент. Точно е, прашањето започна со околу филмот имаше контроверзии. Вие не го слушнавте остатокот од прашањето, тоа беше воведот, и го дадовте одговорот со, значи, јас сум режисер и така натаму. Бидејќи сум и јас на некој начин, ете, присутна долго години во фестивалот, ја знам работата со што значи режисерска. Сепак, како новинари, ние имаме свое право да поставиме прашања кои ве засегнуваат и вас како режисер. Што значи дека самиот вовед немаше никаква врска со финансиските моменти. Затоа викам да го слушневте прашањето, ќе беше сѐ поинаку, можеби и подобро. Значи, реакцијата беше, да не речам, беспредметна, бидејќи и вие знаете, и јас бев таму, и снимката ја имаме, значи си постои видеоснимката. Мислам, ви се извинувам ако така сте го сфатиле, а жал ми е ако не сте го погледале филмот. Мислам, вистина ми е жал, ако тоа беше толку таква суета, за ако ја ви се извинувам, ако толку многу сум ви згрешил, за да не го погледате и филмот, се извинувам, вистина.